Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата во соработка со мотоклубот Осоговски возачи по повод одбележувањето на неделата за безбедност на мотоциклистите во сообраќајот организираат парадно дефиле под мотото „Видете не колку сме“. Дефилето ќе се одржи в четврток, 19 јуни, со почеток во 18 часот. Рутата на дефилето тргнува од градскиот плоштад преку Кеј на Револуцијата, булеварот Теодосија Паунов, Средното општинско училиште Гошо Викентиев, па назад кон улиците Стево Теодосиевски и Страшо Ербапче. Оттаму учесниците ќе продолжат кон Мородвишка епископија, улицата Скопска, крстосницата помеѓу улиците Павлина Велјанова и Штипски пат, улиците Димитар Влахов, Глигор Апостолов, Гочо и Маршал Тито, до Треговскиот центар како крајна цел. Учесниците задолжително треба да поседуваат заштитна кацига. Од страна на организаторот, за нив се обезбедени беџови со логото на настанот, како и гратис кафе во некои од кафулињата во Треговскиот центар. Целта на оваа активност е да се зголеми безбедноста на оваа ранлива категорија учесници во сообраќајот, поради што се апелира за што поголема поддршка и што помасовно учество од страна на мотоциклистите и мопедистите.